Што символизира црвеното јајце за нас христијаните? Јајцето символизира нов живот. Нели, од јајцето произлегува пилето, кое што е новиот живот. Црвената боја ја символизира Христовата крв, која беше пролеана за нашите гревови. Лушпата на јајцето ја символизира смртта која го држи во заробеништво тој нов живот. Гледате, од сите страни се наоѓа лушпата. Смртта, пролеана со црвената крв Христова, ги чисти нашите гревови. И затоа некои до ден денес го практикуваат тој обичај пред Велигден, нели, да се измијат со велигденско јајце, символизирајќи на тој начин како се чистиме од гревовите преку Христовата крв. А за Велигден пак ја кршиме лушпата, ја кршиме смртта, исто тоа го символизираме Христовото воскресение, ослободувањето на тој нов живот во Христа, кој што ја победува смртта, излегува надвор од смртта. И сето ова би немало, знаете, ама баш никаква смисла, доколку тие символи не ги примениме во нашите животи. Доколку не се покаеме за нашите гревови и не ја положиме нашата вера во Исус Христос, кој е наш Спасител од гревот и кој што е Господар на нашиот живот. Ајде овој Велигден да го направиме тоа, да им дадеме суштина на овие символи, обичаи, адети и така натаму. Среќни празници!